Dobro večer, poštovani gledalci, gostujete na novotu izdanje novestite na KTV Televizija. Лицата кои во изминатите 6 месеци им пружа нега на стари и изнемоштени лица, денеска на крајот од проектот добија потврда од градоначалникот за успешно спроведена работа. Заврши уште еден циклус од 6 месеци од проектот за општокорисна работа грижа на стари, изнемоштени, инвалидизирани и лица со оштетен вид. Беа ангажирани 12 невработени лица за месечен надомест од 8268 денари. Ангажираните лица имаа скратено работно време од 20 часа неделно, а нивни работни обврски беа да набават и достават лекови, храна и други намирници, плаќање на сметки и заедничко дружење со лицата кои побараа таква помош од општината и беа вклучени во проектот. Денеска градоначалникот Митко Јанчев им додели потврди за успешно спроведени работни обврски на лицата кои пружаа помош и оцени дека проектот е од огромно значење за да им помогне на лицата кои не се во можност да ги извршуваат основните обврски. Денеска општина Каваци ќе му додели потврди за општо осветствена работа на лица волонтери кои ќе беа заангажирани во природ од 1 октомври до 31 март 2018 година. Тие лица беа заангажирани за помагање на изнемоштени лица и лица попречени во своето движење, слепи лица со оштетен вид и лица за потреби од таков вид. Успешно ја спроведија целата волонтерска акција. Една благодарност до нив од лицата кои што им беше пружена можност, тоа се 48 лица од општина Каваци кои што угледно и достоинствено се благодарни на делот на волонтирањето. Тука морам да спомнам дека ова е проект заедно со UNDP. UNDP беше во поддршката на делот на кофинансирање на волонтерството, а општина Каваци како искусствена општина во делот на волонтирањето и во делот на ангажмањето на вакви лица учествуваше и парципираше со персоналниот данок во делот на исплатата на средствата. Така да ова е една многу добра општествена акција за општествена одговорност на луѓе и вклучување во таа работа. Ние денеска на сите волонтери кои учествуваа во тој проект ќе им доделим една потврда за учество во таа акција. Бидејќи се покажа како мощно корисен, градоначалникот најави дека проектот ќе продолжи и во наредниот период. Овој проект ќе продолжи во наредниот период, сега се прави програма и план, така да ќе има јавен конкурс за иста работа, очекуваме да се јават поголем број на волонтери, затоа што се покаже како практична и добра работа во делот на општеството. Со програмата беа обслужени 48 крајни корисници, стари, изнемоштени, инвалидизирани лица и лица со оштетен вид, односно секој неговател обслужуваше 4 крајни корисници. Лицата кои беа ангажирани како негователи предходно посетуваа обука во организација на UNDP за негователи од акредитирана институција од каде добија и сертификати. Од општината нагласуваат дека со имплементацијата на овој проект во однос на социјалната заштита се зацврсти позицијата на општината како општествено одговорна заедница. Исто така постигнато е намалување на чувството на осаменост кај 48 стари и изнемоштени лица, а се охрабрија и мотивираа невработените лица од ранливите категории кои потешко се вклучуваат на пазарот на трудот. Ке се поставува нов асфалт низ квадречките улици, а се реализираат и други проекти од програмата за комунална изградба. Комуналната изградба во делот на улиците стартуваше со нов поголем проект, согласно кој ќе бидат ревитализирани коловозните ленти на неколку значајни сообраќајници во градот. Механизацијата и работниците на фирмата Изолација од Скопје започнаа со гребење на стариот и оштетен асфалт на значаен дел од улицата Ѓоре Брушански. Во оваа фаза од нејзината ревитализација ќе бидат изгребани 2400 метри квадратни оштетен коловоз, пошто ќе следи поставување на нов слој асфалтна подлога. Општината Кавадарци во склоп на оваа градежна кампања ќе ги ревитализира и најоштетените делови од улицата Браќа Џунови, Народни херој и улицата Дисанска, информираат од преслужбата на Општина Кавадарци. Како дел од комуналната изградба, Општината Кавадарци преку оперативата на фирмата Urban Invest го реализираше проектот за поплочување на крак од улицата Кузман Јосифовски Питу во Кавадарци. По предходно извршена експроприација се создадоа услови за пробивање на крак од улицата со кој им се овозможи слободен и урбанизиран пристап на жителите на неколку куќи од овој дел на градот до улицата Кузман Јосифовски Питу.
Откако се изврши трасирање на кракото до улицата и беа поставени рабници и тампон, заврши последната операција со поставување на павер елементи, бекатон коцки на вкупна површина од 270 метри квадратни. Обштината само за изведување на градежните работи на улицата инвестира 377.828 денари. Парите се обезбедени од сметката за комунални работи од обштинскиот буџет. Оправданоста и функционалноста на проектот Мој Обштинар во целост се покажува и со практичен пример во селото Марена. Секојдневните контакти на Обштинарот со жителите од селото, како и со раководството на местната заедница, резултираа со проект на барања од жителите во Долно и Средно Маало. Нивните барања градоначалникот ги претвори во реалност, велат од преслужбата на Обштината. По пат на донаторска акција во селото Марена се изведува тампонирање на 6 споредни улички по кои досега жителите газеа кал. Се работи на улички во должина од близу 500 метри, каде се поставува тампон, донација од фирмата Градба Промет од Кавадарци. Во донаторската акција со градежна механизација се вклучени и фирмите донатори Павер Трейд со Валјак, како и потврдениот донатор Јами, компанија која за потребите на општината отстапи 3 камиони и скип. Проектот за средување, расчистување и хортикултурно редување на спомен парк од 12 ваташки младинци во местноста Моклиште е во поодмината фаза. Волонтерите од проектот на Обштината за чисто јубаво Кавадарци, заедно со вработени од ЈП Комуналец, работеа на завршно порамнување на теренот и негова подготовка за сеење на трева. Стручни лица од Комуналец ја оспособуваа подземната водоводна мрежа за полевање со цел нејзино ставање во функција, додека ангажираните лица од Обштината ги изведуваа последните активности околу косење на дел од затревнатиот простор, како и на расчистување на суви гранки и вегетација. Обштината целокупната површина на спомен паркот ја подготвува за предстојниот јубилеј 75 години од стрелањето на 12 ваташки младинци, кој ќе се одбележува на 16 јуни. На истиот простор ќе се одржи и традиционалниот мотособир во организација на мотоклубот Тиквеш Райдерс и Обштина Кавадарци. Започна уредувањето на јавна површина во центарот на Пепелиште. Со изведување на градежни работи започна уредувањето на јавна површина во централното подрачје во Пепелиште, непосредно до споменикот на паднатите борци во НОП, со изведба на влезна патека до одморалиштето и пристапна патека до Песочник, каде ќе биде поставена урбана опрема за потребите на населението. Од преслужбата на Обштина Неготино информираат дека градежните работи опфаќаат одбележување на локацијата за градење со соодветна сигнализација, машински ископ на земја, подготовка и набивање на тлото, пошто следува набавка, насипување и планирање на тампон под целата градежна површина на просторот кој е предмет на уредување. Градоначалникот на Обштина Неготино Тони Делков информира дека во натамошниот дел од работите ќе се пристапи кон монтажа на бехатон плочки на целиот простор со дебелина од 6 сантиметри под патеките и од моралиштето околу споменикот, како и монтажа на парковски рабници по целата обиколка на површината на градење. Градоначалникот Делков додава дека по завршувањето на работите, жителите на Пепелиште на располагање ќе добијат пријатно катче за одмор, релаксација и поминување на дел од слободното време, а проектот се реализира со средства од буџетот на Обштина Неготино. Во Обштина Росоман вчера се одржа тркалезна маса на темата «Анализа на Националната стратегија за рурален туризам». Истражувањето на терен докажало дека во Македонија многу малку се знае за субвенциите и европските фондови, што пак доведува до заклучок дека овие речиси воопшто не се користат. Луѓето кои се занимаваат со рурален туризам во Македонија речиси не знаат дека за развој на нивниот бизнис се нудат субвенции и се аплицира за користење финансии од европските фондови. Тоа пак потврдува дека ваквите буџети наменети за руралниот туризам во Македонија воопшто и не се искористени. Од собствени средства за развој на туризмот луѓето многу малку вложуваат, а тоа го подвлекува прашањето колку време ќе треба на Македонија да ја реализира стратегијата за развој на оваа гранка. Ова се само дел од презентираните заклучоци од анализата на Националната стратегија за рурален туризам
изнесени резултати од испитувањата на терен, презентирани вчера на тркалезна маса во Обштина Росоман. Според Лилјана Јоновски, координатор на проектот, за сега најмногу се развива руралниот туризам во Скопскиот регион, а Тиквешијата и Вардарскиот се речиси во делот на најмалку развиени. Националната стратегија за рурален туризам 2012-2017, реалност или фикција? Тоа е темата на која што денес ќе говориме, токму овде во Росоман, како една од руралните средини во Македонија. А денешната дебата ја поттикнуваме врз основа на едно истражување кое што Рурална коалиција го спроведуваше во изминативе 2 месеци. Истражувањето се спроведуваше во сите 8 плански региони со претежно собственици на капацитети во рурални средини, бидејќи темата ни е токму тоа. Националната стратегија за рурален туризам 2012-2017, истата, бидејќи е истечена, сакаме да поттикнеме еден нов консултативен процес во кој што би се вклучиле сите засегнати страни со цел да новата стратегија која што ќе биде изработена да биде посоодветна, подобро позната на оние за кои што истата е наменета и секако да се реализира во најголем дел. Меѓутоа, за да стигнеме до тоа, треба пак да ја знаеме фактичката состојба на терен и какви биле резултатите или ефектите од спроведувањето на досегашната, односно актуелна стратегија до која што траеше заклучно со изминатата година, 2017. Она кое што се покажа како резултат од теренското истражување, во кое што беа опфатени над 120 собственици на капацитети од сите 8 плански региони, собствениците на руралните капацитети, меѓу другото, истакна и дека нема доволно информации ниту за мерките, ниту пак за програмите кои што нудат поддршка во делот на руралниот туризам. Соработката со општините, па и со центрите за развој на планските региони, кои што меѓу другото се сметаат и за клучни во овој сегмент, од на скала од 1 до 5 ги оценија или со 1 или со 2. Што значи и тука е еден показател каде во иднина треба повеќе да се поработи. Оно што како фрапантно, ајде да речам, се покажа низ истражувањето е што 78% најпрво истакнале дека и воопшто не ни слушнале за постоењето на ваква национална стратегија за рурален туризам. Пак 88% од нив немаат информација дека руралниот туризам спаѓа во делот на индустријската политика. Ова ние го поставувавме како прашање од причина што најголемиот дел од претходните наши истражувања се покажа дека најголемиот дел и воопшто до некои делуваат во руралните средини немаат информација дека токму оваа гранка туризмот целосно, па меѓу другото вклучувајќи го руралниот туризам, влегува во индустријската политика на државата. А индустријската пак политика на државата во најголем дел се регулира преку Министерството за економија. Тоа можеби и се смета како и еден од како една од причините зошто најголемиот дел од мерките или субвенциите, средствата кои што се доделуваат преку Министерството за економија остануваат неискористени. Делот на промоцијата и достапноста на голем број на информации, значи директно и на терен, помеѓу самите собственици на капацитети и воопшто во руралните средини, исто така се смета како значајно или како препорака. И она што може би како најзначајно го истакна е да па и може, за да може воопшто да се развива руралниот туризам, е потребно исто така, значи се уште има потреба од вложување и во целокупната рурална инфраструктура. Започнувајќи од патишта, од водовод, канализација, осветлување, па се до обележување на ваквите капацитети во Македонија и едно заедничко настапување преку понуда на сите капацитети кои што нудат било какви услуги во руралните средини. Ваквото истражување ќе влезе и препораките кои што денес ги слушнавте ќе влезе во завршниот мониторинг извештај за процентот на реализација и ефектите од реализацијата на националната стратегија за рурален туризам 2012-2017 и тој завршен мониторинг извештај ќе биде доставен до Министерството за економија, па и Министерството за земјоделие, а се со цел да се обезбеди еден конструктивен и консултативен процес при изработката на наредната стратегија која што би ги вклучувала сите засегнати страни. Ова истражување и целокупните овие активности се реализираат во рамките на проектот Стратешки развој на руралниот туризам како комплементарна основа за надополнување и надоврзување кон одржливиот развој на Република Македонија. Истиот го спроведува Рурална коалиција, а е финансиски поддржан од Фондацијата Предприемачки сервис за млади во рамките на нивниот еден пообемен или поголем проект за јакнење на механизмите и капацитетите за реформскиот процес во поглавје 20, односно индустријска политика.
во однос на кој кафе процентот, по нашите истражувања претходно на што го работевме, конкретно за руралните капацитети, процентот на искористеност на овие средства се движи од 3 до 4%. Годишно на располагање има над 3,5 милиони евра и тоа се само од програмата за рурален развој. Дополнително тука влегуваат и ПАР фондовите, дополнително се субвенциите, кои што ги нуди Министерството за економија, меѓутоа остануваат неискористени. И она како што напоменав, како нај голема причина за тоа, ја истакнува дека или немаат информација воопшто за постоењето на вакви мерки програми, или имаат информација, меѓутоа не знаат како, каде да се обратат, кој да им помогне околу пополнување на апликации, кои документи им требаат и слично. Исто така, доста важен сегмент кој што вие го споменавте и кој што се покажа низ истражувањето е дека да, постои разлика во однос на развиеност или на самите региони, во однос на тоа колкави се информациите. Најмногу Скопскиот регион, руралните средини во Скопскиот регион се тие кои што и најголемиот дел од средствата успеале да ги искористат и ги имаат најголемиот дел на информациите. Дури и тамо соработката и со општините и со центарите за развој на планските региони е најголема. Потоа е Пелагонискиот регион, па Југоисточниот. А сите останати веќе региони имаат и мал процент и на искористеност, а и на достапна информација. На тркалезната маса во Росоман вчера присутен беше и градоначалникот Бранко Јанев. Дискутира луѓе кои се занимаваат со туризам, но заклучокот на организаторот беше дека и покрај големиот број поканети засегнати страни, во оваа гранка нивниот одзив се покажа за мал, што повторно потврдува дека не се доволно информирани како да се користат парите наменети за развој на руралниот туризам. Присутните има и можност да дегустираат и од традиционалната храна, која како важна алка во туризмот ја негува токму координаторот од Росоман. Ке може ли да се реализира настава во природа или екскурзија без учениците да носат со себе мобилен телефон? Родителите поделени во ставови. Половина не би ги пуштиле, а останатите секако би се сложиле нивните деца мобилните телефони да ги остават дома. Настава во природа, екскурзии, летни и зимски кампови, тоа се организираните форми во кои децата имаат можност да поминат време заедно во природа, да истражуваат, да се дружат. Се наметнува прашањето, можат ли нашите деца да се одморат од мобилните телефони и да не ги понесат на неколку дневните екскурзии? И уште повеќе, можат ли родителите да издржат ако децата не носат мобилни со себе? Но оваа тема истражува неколку организации, но дискутира и родителите и социјалните мрежи. Околу ставот мислењата се поделени. Речи си повеќе од половина кои дискутираат не оправдуваат екскурзија во која детето ќе биде без мобилен, бидејќи како што пишуваа не им веруваат многу на наставниците и нивната посветеност кон учениците. Останатите пак го споредија времето кога тие без мобилен слободно одеа на екскурзии и подолги одмори, а целата одговорност врз нив ја превземаат токму наставниците. И тука баш на оваа тема повторно се препокуваше на социјалните мрежи, додека едни врсто стојат на ставот дека пред неколку години наставниците биле многу посериозни и одговорни, други критикуваат дека денеска токму тие се првите кои мобилните ги користат за селфи и забораваат на децата. Како и да е, факт е дека живееме во дигитално општество во кое децата се учесници преку секојдневно користење социјални мрежи, консумирање поп-култура и продукти без притоа да бидат свесни за штетните последици на нивното телесно и психичко здравје. Особено дека комуникацијата и играта во живо се повеќе стануваат далечни и посредни, односно децата не можат да ги тестираат своите емоции во реалноста и во непосреден контакт со другиот. Без да бараме одговорност во учениците или наставниците, добро би било да се тргне од некаде и да се направи барем обид. Низ дискусиите се појавија неколку имиња кои се дел од наставниот кадар и кои пројавија интерес да отидат на екскурзија со ученици без мобилни телефони. Кој ќе биде храбриот? Мора да признаеме во време кога и учениците се далеку потемпераментни од они од пред неколку години. Останува да видиме. Ке го превземат ли родителите првиот чекор и ке издржат ли без да ги чујат своите деца е прашање на време. Околу 16.000 сообраќајни несреќи годишно во изминатите 6 години се решени преку примена на европски извештај.
Бројот на несреќи решен на ваков начин, откако се применува Европскиот извештај во Македонија. Од година во година се зголемува. Граѓаните во поголем дел го прифаќаат кај собраќајките со мала штета, иако има и такви со негативно искуство. Европскиот извештај е воведен во 2005 година, но почнува повеќе да се применува од 2010 година. Статистиките од Националното биро за осигурување покажуваат дека во 2012 година со примена на Европски извештај се решени многу, а во 2017 година е забележен раст од 27% во однос на претходната година и бројот на собраќајни несреќи во кои е применет Европски извештај изнесува 16.614. Европскиот извештај се пополнува во случај на собраќајна незгода со мала материјална штета и го пополнуваат учесниците во собраќајната незгода. Европскиот извештај не се пополнува и не се подпишува во случај на собраќајна незгода во која има повредени лица, загинати лица и во собраќајна незгода во која настанала голема материјална штета. Под мала материјална штета во собраќајна незгода се подразбира штета настаната на објекти и на возила, на кои не им се оштетени виталните делови за управување и за запирање, а возилата можат самостојно да се движат по патот. Возачите, учесници во собраќајна незгода во која е предизвикана мала материјална штета, откако ќе го подполни и подпише Европскиот извештај за собраќајната незгода, се должи веднаш да ги отстранат возилата од коловозот и да се овозможи непречено одвивање на собраќајот. Прекршочен платен налог во износ од 250 евра во денарска противредност ќе му се издаде на возач учесник во собраќајна незгода која постапува спротивно од наведената одредба. Европскиот извештај не представува признавање вина и не значи дека меѓу возачите е постигната согласност за вината во собраќајната незгода, ниту дека со подписот се признава вина, туку служи единствено за утврдување на фактичката состојба. Европскиот извештај, извештај за собраќајна незгода, е образец изготвен од Националното биро за осигурување на Република Македонија. Истиот се добива бесплатно од Друштвото за осигурување, при склучување договор за задолжително осигурување и на неговата задна страна содржи упатство за употреба во кое детално се наведени начинот и условите за неговото користење. Од Републичкиот совет за безбедност во собраќајот велат дека и покрај тоа што во Република Македонија Европскиот извештај се применува уште од 2009 година, многу често граѓаните се во дилема дали да се повика полиција или да се пополни Европски извештај и дали, кога и како се користи Европскиот извештај. Со новиот протокол двојно се намалува чекањето на приоритетната стока за извоз. На граничните премини Табановци и Богородица стапи во сила новиот протокол со кој се воведува 24-часовен слободен коридор за приоритетната стока што се извезува од Македонија со дополнителна лента за движење. Така за поминување ќе се чека само час и половина наместо досегашните 4 часа. Со новиот протокол за побрз проток на стоки се очекува за извоз на жива стока, стока во свежа состојба, опасни материи, двојно да се намали чекањето на границата. Според министерот за земјоделство, шумарство и водостопанство, Љупчо Николовски, корист од протоколот ќе имаат извозниците на прехранбените земјоделски производи, особено при извоз на жива стока и расипливи производи. Се спроведува нова политика за поголема конкурентност на домашните извозници на меѓународниот пазар и се очекува да нема никаква пречка со дополнителни напори и интервенции да се овозможи 24-часовен проток на стоката, без да има потреба од никакви контакти и комуникации, туку се да биде решено системски и сите извозници да знаат дека ова прашање е регулирано и дека имаат приоритет. Преку протоколот ќе се избегнат подолгите задржувања на граничните премини и ќе се овозможи брз и безбеден проток на жива стока, стока во свежа состојба, опасни материи, како и стока во новиот компјутеризиран транзитен систем и на празните камиони на премините Табановци и Богородица. По барање од деловната заедница, слободниот коридор е во функција 24 часа. Слободниот коридор може да се користи и за стока во новиот компјутеризиран транзитен систем,
а транзитните документи да се отвораат и во внатрешните испостави за да можат што побргу да ја поминат граничната линија. Со протоколот и координираната активност на полициските, царинските и инспекцијските службеници ќе се превземат сите мерки да не се дозволи чекањето на граничните премини за извозниците да биде поголемо од час и половина. Бирото за јавна безбедност ќе има обврска при влез заедно со царинските службеници да овозможи приоритетно движење на граничната линија до царинските терминали на возилата на дополнителната лента. За таа цел во Министерството за внатрешни работи се подготвени да го зголемат бројот на полициски службеници на граничните премини за да бидат поефикасни во спроведувањето на протоколот. Досегашниот протокол овозможуваше приоритетно пропуштање на возилата со приоритетна стока од 21 до 01 часот. Вести од спортот. Традиционално класно првенство во кошарка и мал фудбал денес одиграа гимназијалците од Кавадарци. Традиционално по 17-ти пат, учениците при гимназијата Добри Дасколов Кавадарци одиграа класно првенство во кошарка и мал фудбал. Првенствата се одиграа во училишната сала при гимназијата и на училишниот спортски терен. Традиционално во нашето училиште, значи секоја година, веќе 17 години поред, како еден определен систем кој ќе го имаме како лига систем на надправе, се одржуваат класните првенства во мал фудбал и во кошарка. Денеска, значи, се финалните надпревари во кошарка, изигра четвърта 4 и трета 2 победници се, четвърта 4, значи победници во кошаркарскиот турнир се четвърта 4. Сега ни следува финалниот надпревар во футбол, значи после одреден број на утакмици кои што ги изиграа децата пред квалификации и во лига систем на надпревари, надпреварот помеѓу прва 5 и трета 1. Значи традиционално наградите околу пехарите ни ги обезбедува локалната самоуправа и друго сета организација на децата и на нас. Ова е еден добар пример за развој на физичката култура кај младата популација и неизино на сочување кон спортските активности. Класните првенства во овој формат се под покровителство на градоначалникот и Советот на Обштината од есента од 2009 година. Наградите ги обезбедува Обштината, со што ја искажува својата определба за подршка на школската младина. Ракометарите на Вардар се старонови шампиони на Македонија. Ракометарите на Вардар го добија надпреварот против екипата на Пролет во домашното првенство со убедливи 38-25. Што беше доволно за црвено-црните по 9 коло од плейофот да ја одбранат и осигураат шампионската титула. Фаворитската улога оваа сезона беше оправдана уште полесно од предходните години, со оглед на фактот дека Металург ремизираше на гостувањето против Работник, па последното коло и дербито во Автокоманда нема да имаат никакво значење врз шампионската трка. Дуелот со Пролет беше изравнет само во првите десетина минути, во кои по изравнетите 6-6 домакините влегоа во ритам, на полувреме водеа 16-13, за во вториот дел целосно да го скршат отпорот на градскиот ривал и да стигнат до победата која значеше и шампионски трофеј, вкупно 12-ти во клубската историја. Караджич постигна 8, Циндрич 7 за црвено-црните, додека кај Пролет најефикасен беше Мартин Манасков со 5 гола. Вардар, предстојниот викенд, го очекува одбрана на трофејот во Купот на Македонија на завршниот турнир кој ќе се одржи во Битола, пошто на 26. и 27. мај е најголемиот предизвик за оваа генерација на црвено-црните, Final Four турнирот од Лигата на шампионите во Келн.
за крај временска прогноза. Времето утре сончево со мала до умерена облачност. Попладне во југоисточните планински предели ке има услови за краткотраен дожд и ретки грмежи. Ке дува силен до умерен ветер од западен правец. Уве индексот ке изнесува 7, а температурите ке се движат до 27 степени Целзиусови. Повторно зголемување на условите за нестабилност се очекува во деновите од викендот. Тоа беа подготвените содржини во денешното издание на вестите. За повеќе информации посетете го нашиот YouTube профил, нашиот веб портал и нашите Facebook профили. Благодарим на вниманието, имате пријатна вечер со нашата програма.